Членовите на Советот на јавните обвинители сметаат дека не се надлежни да го оценуваат случајот со заканувачката СМС порака, која обвинителката Вилма Русковска ја испратила до Јани Нича, еден од судиите кои одлучија да ја пуштат Катица Јанева во домашен притвор. Првиот човек на Советот Ацо Колевски за Канал 5 вели дека членовите се состанале веднаш откако ги добиле двете мислења од Скопска апелација и обвинителката, но не можат во оваа фаза да утврдуваат евентуална одговорност, затоа велат надлежен е државниот обвинител. Согласно Законот за Совет на јавни обвинители, ние не можеме да преземеме оперативни активности за утврдување на одговорност. Првостепената постапка ја поведува дисциплинска комисија, која е формирана од јавниот обвинител и тој има ингеренции за евентуално да постапува во таа насока. Ние како Совет носиме одлука во втор степен. Писмото од неколку страници во кое Русковска објаснила зошто ја напишала пораката го добили државниот обвинител Љубомир Јовевски, но тој за Канал 5 вели дека обвинителството веќе зазело став во врска со случајот и во моментов не постојат основи за утврдување на одговорност на обвинителката. Оттаму пред два дена се изјаснија дека СМС пораката Русковска ја напишала како резултат на моментално разочарување. Преписката меѓу Русковска и апелација е прва од ваков вид и предизвика големо внимание и во правната фела. Сега за прв пат јас во мојата 10-годишна кариера слушам дека судот сватил конечно дека обвинителот бил само странка во постапката, а не да биде доминантна фигура која што ќе го диктира темпото на постапката. Сите препокувања не се добри, мене ми се колеги и обвинителот и судскиот совет, луѓе кои што навистина ги почитувам и затоа сметам дека се непотребни ваков тип на препокувања. Адвокатот Митровски смета дека образложението на апелација е во рамките на законот, но во праксата многу ретко се носат вакви судски одлуки. Како бранител морам да посочам дека јас и останатите мои колеги илјадници предмети сме посочувале на вакви или слични околности, па многу тешко се случувало особено апелациониот суд да ја укине мерката притвор. Веројатно се дига повеќе фама поради спецификата на самиот случај и тежината на делото, односно позицијата која што ја раководеше Катица Јанева. Русковска засега не е достапна да ги објасни ниту СМС пораката, ниту да го коментира решението со кое Јанева замина дома.